30 dana domašen pritvor mu izreče osnovni odsud Voštip na 54-godišnjot VŠ, vozač na autobusot na Strumica Ekspres, bo koji zavčera udri voz na prugata kaj Lozovo. Тој вчера беше испуштен од болница, но поради болки во градите повторно е вратен и ќе биде задржан на понатамошно лекување на одделението за хирургија во Штипската болница. Против него ќе биде покренато обвинение за тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, зашто како што информираат од јавното обвинителство во Штип, иако рампата на пругата била спуштена, тој се обиде листата да ја премине. Според кривичниот законик, доколку судот го прогласи возачот за виновен, тој се соочува со казна од 1 до 10 години затвор. Во меѓувреме, состојбата на сите повредени во сообраќајката е добра, вклучително и на 40-годишната жена која беше хоспитализирана во Скопје. Незината состојба е стабилна и таа од денес исклучена од респиратор. И почна самостојно да диши, што е сериозно подобрување на незината здравствена состојба и се надеваме на многу позитивен исход од лекувањето. Во Штипската болница останаа уште 4 пациенти кои најмногу за 2 дена ќе бидат отпуштени.